Да ги употребам зборовите на епископот, како се чувствувам. Нема за христијаните поголем празник. Како се чувствувам, како и секој од вас, што би рекол епископот, како возљубена родолюбка. Црквата е домот, патот ни го покажува Христос, тоа е патот на љубов, на добрина, на почит. Мислам дека треба да го следиме, јас сум решила тоа да го правам и ќе продолжам, се разбира. Вака собрани, бидејќи собирањето е најважниот чин во христијанството, а црквата е не само главата и телото Христово, и мислам дека нема поубав ден од овој кога сите велиме и Христос воскресе, и навистина воскресе. Тоа е она што не прави на некој начин вечни.